Овој ребаланс е фискално нереален, социјално штетен и без соодветна развојна компонента. Затоа СДСМ поднесува 160 амандмани со кои што бараме поддршка да се исправат неправдите кои ги планира власт. Денес објавуваме дел од нив. 934 милиони денари за финансиска поддршка за семејствата на загинатите и повредените во Кочани. 60 милиони денари за реновирање на болницата во Кочани и 20 милиони за нова опрема во болницата во Кочани. Апарати за магнетни резонанци, 20 дефибрилатори, 10 вентилатори, 50 кислородни боци, инсулински боци за здравството и брзата помош. Зголемување на студентски стипендии и поддршка за студенти од ранливи семејства, бесплатен превоз за ученици во руралните средини, 10% зголемување на платите на наставниците во основното и средното образование, пари за колекторски систем во Дојран, дом за стари лица во Штип, откупен центар за земјоделски производи во Охрид, жичарница на Пелистер, поликлиника во Кисела Вода, градинка во Крњево. Повеќе пари за реконструкција на училишта, градинки, патишта, канализации, водоводи низ различни општини во државата и амандман за Сојузот на борци од Народно-ослободителната борба. Не смееме да дозволиме со државни пари да се зголемува луксусот на функционерите, додека настраданите и обесправените се заборавени. Време е за економија која им помага на граѓаните, на земјоделците, работниците, наставниците, лекарите, на повредените и семејствата од Кочани.